Дури се патува, работи или одмара, луѓето често користат радио. По повод денешниот Светски ден на радиото, граѓаните велат дека тоа знае да биде нивен верен другар. Некогаш го користеле помалку, ама сега повеќе. Ама сите анкетирани децидни дека покрај телевизиите користењето на радиото е неопходно за да бргу се дознае вест или настан. Слушате ли си? Па слушам. Кола. У кола, дома некој пат. Ама повеќе телевизија сега. Е, јас сум од тие. Идам на ловиште, копам, транзисторот на стувот закачени цел ден. И музика, и не осетам ни умора, ни И вести. И обавезно вестите. Како не? Дома ли? И ко возам. Користите си? Да, да. Убаво ли е да се слуша радио? Поубаво, абе, не гледам у шо е облечено. Не ме гајле. Ако сака и на пиџами нека би. Слушам, у колата нели радио е тоа, не? И по тоа слушам од колата. Исто е, и тоа, и тоа. Таму телевизор гледаш слики, а ово не гледаш ништо, песни само слушаш. Радуваме се на радио. Радио, леле, ние имаме си радио, така беше. Слушаш? Како не? Радио, послабо. Слабо, слабо. Не. Зашо? Телевизија гледаме повеќе од радио. Во согласност со ситуацијата, во 2013 година Генералното собрание на Обединетите нации ја одбрала прокламацијата на УНЕСКО за Светскиот ден на радиото биде 13 февруари. На овој ден се слави радиото како медиум кој образува, обезбедува информации и ја промовира слободата на изразување на различните култури.